А ние продолжуваме со разговор во студиото, почитувани. На наше огромно задоволство, денес за прв пат во нашата емисија, после 100 дена од својот мандат, можам слободно да му кажам добар ден и добре дојде на градоначалникот Дејан Продановски, градоначалник на општина Прилеп. Добре дојдовте. Добре ви најдови, благодарам за поканата и се надевам дека ќе имаме еден пријатен разговор со вас денес. На почетокот, исто како и на претходната тема, ќе се раззеленува ли пролетва Прилеп? Да, токму така, дури пред да природата заживее од временските услови, ние во Прилеп почнавме со кроење на крошните на дрвата на дрворедите кои што ги имаме низ градот. Морам да спомнам, да искористам приликава што сум ваш гостин, да ги известам на некој начин граѓаните дека со таквото кроење само им го продолжуваме животниот век на тие стебла кои што ги имаме низ градот. Не сакаме да ја нарушиме динамиката, односно не сакаме да ги исечеме белите дробови на градот, туку напротив да дадеме нова свежина и тие дрвореди да останат што е можно подолго по улиците низ градот. Имаме сериозни планови и разговори. Се подготвува акција да се засадат повеќе од 6000 багремови дрва во подножието на марковите кули. Традиционално организираме секоја пролет и секоја есен. Верувам дека оваа пролет еден дел ќе биде само ова со багремите, понатаму да продолжиме да засадуваме. Денеска зборува со извидничкиот одред кој што е во Прилеп. Тие сакаат градот да го вклучиме на една иницијатива која што се случува на територијата на Република Македонија. Таму оваа година, ама подоцна, во есенските денови, тогаш да направим уште помасовна и поголема акција за зеленување на околината на Прилеп, но паралелно одиме со одржување на парковските содржини, како што видов и од другите градови, додавање на свежи цвеќиња кои што дополнително би го разубавиле просторот во кој што нашите прилепчани треба да го поминуваат слободното време. Во овој мандат имате многу работи кои што ги ветивте и треба да ги завршите, почнавте со дел од нив, но пред да продолжиме за она што е започнато, неодамна, минатата недела, чинам дека во Прилеп беше на гости евроамбасадорот Михалис Рокас. Што договоривте и колку се представниците на Европската Унија задоволни од она што се случува во помалите општини во Македонија? Добро, и во контекст на ова што претходно зборувавме, дека Прилеп и за 2021 година доби признание, плакета од делегацијата на Европската Унија овде во Република Македонија за најзелена општина. Ја имаме во нашата општина таа плакета, високо одличие за нас како општина, но и за граѓаните кои што сериозно од 2005 или 2006 година работат на примарна селекција на отпадот во нивните домови и Прилеп е лидер општина во селекција на отпадот. Во завршна фаза сме и за доизградба на фабриката за секундарна селекција, која што ќе биде прва во рамки на Балканот, која што ја поседува една општина, односно едно јавно комунално предпријатие. Во моментов инвеститор е општина Прилеп на изградбата на фабриката. Денови очекуваме машинскиот дел да биде докомплетиран. Тоа ќе значи уште подобра селекција на отпадот и уште помалку одлагање на отпад. Во овој контекст би додал дека и општина Прилеп активно учествува заедно со останатите 18 општини од Пелагонискиот, но и од западниот регион, кои што би биле вклучени во регионалната депонија која што треба да се гради во општина Новаци, а во Прилеп би била и една од неколкуте претоварни станици. Направивме и општински управен одбор и има сериозна динамика, тоа благодарност прво до Министерството за животна средина и просторно планирање, која што дава сериозен импакт врз развој нова поразлично третирање на отпадот. Значи, одиме, Прилеп тежне кон целта, односно да стане најзелена општина во Македонија, но и на Балканот согласно овие програми кои што ги имаме. Остануваат уште мал дел од градежните работи да бидат завршени, да ја пуштиме фабриката во употреба и се надевам дека таа ќе најде примена и за општините од соседството кои што би можеле преку нашата фабрика да прават дополнително селектирање на отпадот и што е можно помалку отпад да се депонира на таа регионална депонија. Морам да кажам, да се пофалам, ако може така да се каже, дека добивме и грант од $60,000 од програмата UNDP, за да тој простор го доизградиме, односно да направиме проект за изградба на компостара и
да купиме дробалка за градежниот шут, кој што понатаму би се користел во други градежни активности кои што ги имала општина Прилеп, со тоа да заокружиме процес на така наречената циркуларна економија, односно да стане отпадот сериозен приход на јавното комунално предпријатие, не да биде товар на општината, односно да граѓаните и во иднина помалку би плаќале за одлагање на отпадот, затоа што секој тон одложен отпад на таа регионална депонија треба дополнително да се плаќа и тоа би било врз удар на буџетот на нашите сограѓани, но еве ние сме најдалеку во тоа и најмалку би ги чинело нашите прилепчани одлагањето на отпад во иднина со овие чекори кои што во моментов ги предлагаме и верувајте и разговорот со евроамбасадорот малку дадов поширока дигресија чисто за да ги запознаеме граѓаните што се случува во Прилеп. Одеше во насока и на оваа работа, но дополнително зборувавме и за останатите програми кои што општина Прилеп ги има, а се со поддршка на средства од Европската унија. Амбасадорот беше поприлично задоволен и еве ја користам и оваа прилика да кажам дека општина Прилеп влезе во преку Интерек програмите, доби една програма која што се вика Аквана, главен носител е јавното комунално предпријатие Водовод и канализација и оваа програма би тежела некаде околу 700.000 евра кои што би завршиле во подобрување на инфраструктурата на јавното комунално предпријатие Водовод и канализација, но дел од средствата, односно околу 250.000 евра би завршили во локалната, односно во општинската администрација за подобрување на техничките можности кои што ги има за понатаму да одиме уште подобро да се развиваме и во таа насока се движеше. Јас лично побарав од амбасадорот ако може да Прилеп повеќе да го има на мапата на туристичката понуда на европските земји, затоа што имаме содржини, да понудите. Имаме сериозни содржини што да понудиме, нема да изоставиме тоа, добро го знаат и нашите гледачи дека Прилеп е познат и по добрата кујна, односно по гастрономијата, значи имаме една широка лепеза на и објекти кои што треба да се посетат, но и да бидат зачинети со добра храна и добра пијачка. Имаме Прилепската пивара, која што 100 години постои, го имаме нашето главно одбележје, тутунопроизводството, институтот за тутун, кој што исто така прослави 100 години пред 2 години постојање, значи еден комплетен мозаик на сите работи кои што можете да ги замислите, сконцентрирани едно мало место во северниот дел на Пелагонија и навистина сериозна понуда и еве покана до сите оние кои што или подолго време не биле, но и оние чести посетители да, ако можат и ако одговара со нивното време, да го посетат нашиот град и да уживаат во убавините кои што ги нуди. Македонија не е толку голема за да не можеме за еден ден да појдеме до некаде, да си поминеме убаво и да се вратиме дома каде и да живееме, така што верувам дека еве оваа пролет голем дел од жителите на Македонија ќе најдат можност да дојдат во Прилеп. Но, доколку дојдат деновиве, нека не се зачудат зошто централното градско подрачје е раскопано. Така, токму така, сега за да биде нештото да стане поубаво, мора и одреден период да се случуваат градежни активности. Добро ме поттикнавте да спомнам дека во моментов се извршуваат градежни активности на повеќе локации во градот. Искористивме сериозна сума на средства кои што владата низ двата повици кои што ги имаше завршија во Прилеп. Најчесто се тоа искористени за инфраструктурни проекти, ќе се поправа водоснабдителниот систем на Прилеп, ќе се поправа инфраструктурата, улиците, градиме во моментов најголемиот капитален проект, тоест изградба на кружен тек над градската река во Прилеп, добро познат како мостот Табана. Таму се сериозни градежни активности, повеќе од 130 милиони денари би се инвестирале во овој проект. Понатаму во фаза на тендерирање сме на уште еден мост. Знаете дека мостови се градат еднаш можеби на 100 години, ама еве Прилеп има таа среќа да во неколку години изгради повеќе мостови и да во централното градско подрачје за жал мораше заради градежните активности сега да започнеме со градба и неколку месеци би се заокружил делот од 2100 квадратни метри од плоштадот Методи Андоновченто, кој што треба да биде дозаокружен и да ја прифати текстурата од останатиот дел од плоштадот за да добиеме една современа целина која што би била и е во моментов, но да се дозаокружи како една од најубавите плоштадски решенија во Македонија. Имаме сериозно голем плоштад кој што заслужуваше и овој дел од катчето да го дореди и повеќе инфраструктурни, како што ви спомнав,
објекти кои што во моментот се во фаза на изградба и Прилеп на некој начин влегува во еден период на нова ренесанса, односно враќање на сјајот кој што секогаш знаевме да го имаме, но последниве години заради сплет на околности некако потврливме во делот на градежништво во Прилеп. Во тој дел би го спомнал и ослободувањето и настопанството во градење. Во постапка сме на измени на постоечкиот генерален урбанистички план, кој што би ги ослободил и стопанствениците и граѓаните да дојдат полесно и побрзо до градежни дозволи, за да, идејата на сите оние кои што не поддржа и на она што го зборувавме во кампањата, иако поминаа не повеќе од 150 дена и можеби и помалце, како е преземена нова управа на локалната самоуправа, да Прилеп навистина стане едно градилиште, ама во позитивна смисла на зборот и дополнително да се разубавува. Не би се подобриле условите за живот доколку општините од време на време не стануваат градилиште. Вие започнавте уште на почетокот на вашиот мандат и тоа и го завршивте со реконструкција на тротоарот и осветлување на кеот и осветлен е градскиот сад, символот на Прилеп, нешто со што вие посебно прилепчани, посебно се гордеете. Токму така, во нашето главно одличие е токму градскиот сад. Подолго време беше изостана неговото осветлување амбиентално, за да и во вечерните часови го добие вниманието од сите кое што му е заслужено. Да спомнам пред гледачите дека оваа година се навршува 200 години од изградбата на оваа градска кула, можеме да кажеме, тој навистина импонира со низината височина и една од ретките, ако не и втора во светот, која што после кривата кула во Пиза, добро познатата, е градскиот часовник во Прилеп. Пред 10-15 години се направи чекор градежен за да се тој зацврсти, се поставија шипови кои што би го одржале во моменталната состојба. Навистина е посебно значаен заради тоа што има одредено накривување, тоа подолго време трае. Тој простор во близина на градскиот часовник се најдува една џамија која што за жал во периодот кога се случува тие несакани настани во 2000-2001 беше запалена. Сега сме во постапка да го исчистиме просторот и тој амбиентално да го осветлиме за да добие еден тој срцето на градот, односно централното градско подрачје на друга димензија, односно да си ги добие заслуженото внимание кој што градот треба да го посвети на тој простор и да го направиме катчево кое што нашите сограѓани би уживале. За да уживаат сограѓаните, досега имате исчистено повеќе од 20 локации во општината. Токму така, направивме во ноември една генералка на градот, ако може така да се рече, беа вклучени сите институции кои што се на ниво на општина Прилеп, и локалните и централните. Имаше повеќе од 1000 учесници, се исчистија повеќе од десетина и излетнички, но и локации кои што имаат сериозна фреквенција на граѓани. Направивме едно разубавување, користам приликава, слушнав и од предходните говорници на вашава емисија дека сите повикуваат и апелираат да си ја сами да си ја заштитиме, колку и да се екипирани, колку и да се осовремени јавните комунални предпријатија кои што се грижат за хигиената, не би можеле да стигнат ако 70.000 граѓани, конкретно за Прилеп, растураат и ја валкаат животната средина. Ги замолувам сите да го почитуваат комуналниот ред, отпадот да се депонира онаму каде што се означени местата. Сме во фаза на изработка на собирен центар кој што би ги олеснил граѓаните. Секој четврток јавното комунално предпријатие одлага кабаст отпад кој што не може секојдневната дислокација на отпадот да ја покрие. Значи има услуги кои што се бесплатни, барам само од граѓаните да го почитуваат комуналниот ред и да ги повикаат службите од јавното комунално предпријатие за да сето тоа се заживее. Особено апелирам да не се создаваат нови диви депонии. Стои на располагање јавното комунално предпријатие. Навистина се символични сумите и за подигање на градежниот шут. Има организирана добра служба. Ве молам само да ги користите услугите кои што ги има јавното комунално предпријатие за да може дополнително да ја заштитиме животната средина, да не се создаваат нови депонии. Спомнавте вие дека само во тој наврат исчистивме 20 диви депонии и се подигна повеќе од 400 метри кубни отпад. Ја спомнавте градската река која што
треба да дополнително да ја заживееме, да уредиме партерно. Во завршна фаза ни е проектот за уредување на коритото на градската река, и на големото и на малото корито. Значи, како што испомнав од почетокот на разговорот, сме во фаза на генерално разглавување на нашиот град. За да биде градот пристојно место за живење, ќе направите се. Но правите и за помладите генерации и младите брачни парови, младите родители, да имаат подобрени услови за да останат да живеат во Прилеп. Тука е помошта која што ја нуди општината за новороденчиња, за основци и за првачињата. Така, токму така, продолжуваме со програмата за поддржување на семејствата кои што имаат новороденче. Направивме измени во правилникот за да не ги ставаме во некое брзање родителите, но од новите семејства или од оние родители кои што имаат втора, трета рожба, дај Боже. Го продолживме рокот за аплицирање. Општина Прилеп, иако символично со 6.000 денари, на тој начин сакаме да кажеме дека се трудиме да го стимулираме развојот на семејствата во Прилеп и на некој начин да ги задржиме и покрај овие услови што спомнавме за подобро поминување на слободното време и на комплетното функционирање, и на овој начин низ овој социјален аспект да помогнеме на семејствата. Од оваа година воведуваме и нова програма за помош на новите првачиња за да ги задржиме, и тоа како стимулација. Општина Прилеп, иако повторно спомнувам дека сме, како да ви кажам, во символични можеби рамки, но тоа е директната заложба за да им помогнеме на сите семејства кои што имаат или нова рожба или имаат прваче кое што треба да тргне во основното образование во Прилеп. Имаме 10 исклучително добро опремени и во добри технички услови кои што функционираат основни училишта, имаме 5 средни училишта, имаме основно музичко училиште, навистина една современа и урбана околина во која што треба и може добро да се одгледа семејството. Прилеп е исто така и еден од 14 градови во кои се отвори центар за e-услуги. Токму така, еве да изразам јавна благодарност на министерот за дигитална трансформација, кој што поветувањето во ноември месец, која што се случи, веќе од крајот на јануари месец функционира. Не случајно ја одбравме просторијата во која што општината ги нуди едношалтерските услуги. Тука го ставивме и шалтерот за e-услуги кои што ги нуди владата, и навистина со, ако може така да се каже, со едно застанување да ги имате на дланка сите документи кои што на било кој граѓанин се потребни, и од дејностите кои што ги покрива локалната самоуправа, но и од она што значи покривање со потребни документи за нашите граѓани од институциите кои што се под централно ниво, и се надевам дека и системот дополнително ќе се развива, дека во еден период од развојот на оваа држава ќе завршиме во тоа да со еден клик ги имаме на дланка сите потребни документи кои што во било која природа би ни потребале. И како за крај на разговорот, нешто што навистина вреди да се спомене, карневалот за Прочка, но 100-годишнината, јубилеот на мечкарите, кои што се символ, синоним за овој карневал, но и вашата заложба и успехот да го вратите повторно дувачкиот градски оркестар во Прилеп. Токму така, одбележавме неколку јубилеи од после изборието. Одбележавме 20 години од прославување на градската слава на нашиот патрон Свети Никола, тоа беше за 19 ноември. Сега и добро спомнавте дека после подолги години го враќаме меѓународниот карактер на карневалот Прочка. Оваа година од балканските држави, се надеваме до година дека уште подалеку ќе привлечеме од подалеку маски кои што би дошле да бидат видени во градот. Беше тука председателот на Федерацијата на европските карневалски градови, ја посети манифестацијата, беа поприлично задоволни, и да, низ призма на ово одбележување на Прочка прославивме два значајни јубилеи, 25 години од современото правење на карневалот и 100 години од прилепските мечкари, кои што имаат една навистина и светски наградена маска која што е впечатлива и е карактеристична за
за Прилеп, сите се облечени во кожи од домашни и од диви животни и навистина една импозантна слика за гледање. Продолжуваме и понатаму, не застануваме тука во само како најава дека и пролетниве месеци ќе бидат исполнети со навистина многу содржини, затоа што и тоа беше генералното барање на нашите сограѓани да Прилеп биде застапени на картата за посета со други фестивали и содржини, но и да има забава за локалното население. Пролетните месеци најавуваме два сериозни, нови настани кои што би се случиле. Понатаму почнавме сериозно и да се подготвуваме за традиционалниот фестивал на пиво и скара кој што се одржува во Прилеп. Таму би бил кон крајот на месец јули, значи едно плоден период за градот по однос на културни настани и за моја особена гордост и честитки до сите кои што се вклучија, го возобновивме дувачкиот оркестар во нашиот град кој што подолго време беше во застој на некој начин, го реафирмиравме со настапи веднаш на карневалот Прочка. Во најава да кажам, иако можеби не смеам, но заради гордост и заради она што се случува во формирањето, се спремаат за една нова содржина, односно да одржат еден концерт целовечерен кој што би се случувал во Домот на културата и тоа би се случувало во овие пролетни месеци, во месец април. Значи го очекува Прилеп една добра карта културолошка која што би требало да се случува во овој период кој што предстои. Покрај зеленилото е малку и култура. Кажавме што е она што е актуелно во овој период во Прилеп. Јас многу ви благодарам за гостувањето во денешната емисија и ви ветувам дека ќе имаме можност и понатаму да комуницираме, да контактираме, да ве каниме овде во студиото, но и нашата колешка во Прилеп будно да ја следи работата на општината и редовно да не известува. Продановски ви благодарам за гостувањето. Ми беше чест, ви благодарам за поканата.